E, cijela emisija je so paradoksi, absurdi. Se bora cel život za tije reality show i protiv njih, pa svega sedat so lik što go, so gele, so čovjek od realno show. Batman Veliti, Darko Lešovski. Ve prašav me za koliko toa ste vlijatelni v obštevstvo. Koliko mislite deka ste vlijatelni v obštevstvo? Ja znam deka, ako mu kažem na gele svega da napravi ršumov, deka ima da napravi. Še... Супер фаци и супер друга. Може баца да те сборам за... Седи, седи. Лазерна обала да имаш во монопол, тоа. Не, не, никој пат не сум се оптеретувал со таква терминологија. Влијателност, влијателен, дека ќе дигаме револуција, ако имаме многу илјади лайкови или фанови. На крај тоа е само бројка. Секој пат вербалното признание за, не знам, пенетративност на некој став твој. Ми е многу подраго, затоа што ако зборуваме за бројки, сека Алексич има 5 милиони вјус на YouTube. А Ален Исламович, ние го имаме денес во недела попладне. Одлично. Многу да ми го поздравите. Голем обожавател сум на Ален Исламович. Да, да, Дарко, да. Дали мислиш дека новото време ги замрзна на некој начин емоциите, чувствата кај младите? Ако не речеш да, ќе ти се намрзна. Не, напротив, мислам дека се поје ми е драго што гледам по-отворени статуси, по-отворени размислувања. Не мислам дека е дека се затворат и многу ми се смешни тие паралели порано младите и сега младите. Млади се млади. Дарко, ти имаш максимално добра промоција на книга. Продаден е дупли тираж. Колку си задоволен? Напиша една поезија, од нигде никада, слава преку ноќ. Очигледно, да, очигледно треба да се. Сум, мислам, колку слава ти донесат добри моменти, а колку негативни? Оф. За Митров да имаше многу нели зборувања за тебе, што негативно, што позитивно, па велеше дека и не се чувствуваш убаво затоа што и родителите твои сето тоа го слушаат и најблиските. Па добро, да, ама учи се постари, многу ми се драги такви совети како на десна, како на други, како кога треба да се да застанеш и да се истрпиш тоа, мислам. Разговарате, делите мислење за тоа што го читате од Дарко? Па не, еве на пример мене ми се случи тоа наеднаш некако. Почна со јакната. Мислам добро, јакната беше капака, ама онака Ми се случи наеднаш, во смисла на преку ноќ. Па преку ноќ се станува славен. Е, разговараме за ефектите, последиците на популярноста, не за поезијата негова. Не е убава, па не можеш да се вратиш назад, така да. Бетмен е познат како Весна Беби Петрушевска, по тоа што исто си го кажува сето она што го мисли. Не се тоа, ама повеќето. Сакаш да кажеш да контролираш, не сврлаш баш се од себе. Апсолутно, да. Таму здравото. Колку си имал непријатни некои случувања за тоа што си го искажал своето мислење јавно? Па не знам, непријатни. Реално ниту едно, закани илјада, ама закани по Facebook? Да, од лути нервозни, се некој ќе се најде повреден од нешто што е нормално. Али па има и многу плусеви, многу се побројни тие убавите коментари, убавите моменти кои што се појавуваат дури и на таква една виртуелна реалност, кај што ние многу често и си блефираме некаков си живот. И стварно има многу живи моменти и тоа многу ме радува. Затоа баци Јана Мирцу. А ти баци гледаш ли женски ракомет? Жени има. Сега, за кога е надпреварот за кој делиме? Во 19 часот. Во 19 часот. Геле сака жени. Скршен ти е вратот, ама ќе гледаш само право. Имаме надпревар женски и ние делиме карти. На големи држави. Нашите гледачи? Карти. По 10 за Подравка и по 10 за будучност. Нашите гледачи ќе може да остават само своји податоци на нашата фан-пејдж страна и ќе си добијат 5 карти. Може дури и од Вевчани да се јавите. И од друга држава. А роаминг ти публика Вевчани. Го посетуваш Вевчани? Не толку колку пати. Сум бил, да. Се јас тука скоро. Не толку често колку се сака. Имаше една реклама, дојдете во Вевчани да го видите Охрид. Молим лепо. Чао. Го имавме Горан Бреговиќ
ќе го гледам ексклузивно следната недела. Велико кога доаѓам пред Сарајево, срцето го чувствувам дека ми лупа побрзо. Го имаш ли печаток кога одиш во родниот крај? Носталгија и така. Не се врзувам, барем се трудам, затоа што, не знам, прилично така помалу почнам сам да живеам. И не се трудам да се врзувам за место. Хоќе да живеш со мајка ти? За место. Не. Сам живееш? Морално беше. И бацова му ја, никако думре, бе да. Не се армишно.